Митът за Едип. Едип бил син на Лай, кралот на Теба. Аполон го предупредил Лай дека ќе биде убиен од собствениот син, па за да се заштити себе си, наредил на бебето да му ги прободат стапалата со шајка и да го остават во шумата. Но бебето го пронашол некој овчар и го однел кај својот господар, кралот на Коринт. Бидејќи тој немал деца, одлучил бебето да го одгледа како свој син. Кога пораснал, Едип отишол во пророчиштето Делфи, каде му ја кажале судбината. Дека ќе го убие својот татко и ќе се ожени со својата мајка. Кога слушнал каква страшна судбина го чека, тој за секогаш го напуштил Коринт. По патот, Едип го убива Лај, не знаејќи дека тој е неговиот вистински татко. Пред портите на Теба, успешно ја решава загадката на свингата и за награда ја добива кралицата за жена. Без да знае, тој се оженил со својата мајка Јокаста, со која имале 4 деца. На крајот, кога ја дознале вистината, Јокаста се обесила, а Едип си ги прободел очите со игли и се осудил на прогонство.